Благодарам за деталното објаснување на работата на ФСМ. Рековте дека системот на ФСМ детално ги обработува информациите кои што доаѓаат од здравствениот сектор, значи, не би можело да настане грешка од типот на починат пациент да се терапира понатаму. Иако од моментот на настанување смрт може да има и 15 дена до издавање умреница. Има и таков период. Дополнително би сакала да поставам прашање во врска со вашиот систем кој што го користите во ФСМ. Беше хакиран еден период. Па не можевте ни да го вратите во времетрајање од 24, 48 часа, онака како што се очекуваше, бидејќи требаше да имате депониран материјал од ФСМ за поврат на системот. Па оттука и прашањето, дали е можно датабазата и денеска да биде предмет на поигрување поради хакирањето на системот? И не знам како воопшто го вративте, колку инженери моментално работат на одржување на тој систем и ако може да ги повторите бројките на број на инспектори кои што ги имате во институцијата. Ви благодарам.